ima tu. Yeah.
Slušam, kaži. Ската комисија, професор доктор Никола Панов. Во втората класа, трето место за Христаки Давидковски од Кастрол Прима Рейсинг. На второто место... А личен на тато, а? Абе, хиќе ме. Тоа е мој на мене личен. Хиќе доле, хиќе доле. Моја страна ме не буде. Доле. Четврта трка ова сезона, четврта победа за освојувач од трамотната катега за оваа година, Плава Димитровска. Значи не направи како пошто. Хајде гушнете се малку. Хајде гушнете се малку. Хајде така. Тука у там. Значи мене. На жир. Значи ја ќе. Е, па за рече така. Браво! Браво! Вечер у Денил.